Не е точно дека Турција еднострано решила повеќе да не ги признава дипломите од македонските образовни институции, а уште помалку организацијата на Фетула Ѓулен ФЕТО е причината за тоа. Ова за Телевизија Нова го потврди од Македонското министерство за надворешни работи со објаснување дека едноставно престанува да важи билатералниот договор меѓу двете земји за признавање на дипломите, бидејќи Македонија и Турција се потписнички на Лисабонската конвенција на Советот на Европа и УНЕСКО, а истиот во Турција почнува да важи од 1 март оваа година. Донесувањето на ваквата одлука е дел од усогласувањето дека билатералниот договор од 1998 година треба да престане да важи, затоа што двете држави ја ратификувале Лисабонската конвенција на Советот на Европа и на УНЕСКО. Наведената конвенција е усвоена во Лисабон на 11 април 1997 и ратификувана од поголем број на европските држави. Воедно ве потсетуваме на ставот на Министерството за соработката помеѓу македонските и турските институции, искажан неколку пати претходно, во кој јасно истакнуваме дека Република Македонија и во моментот на државниот удар врз Турција, претходно и денес останува со целосна поддршка за демократските институции на Република Турција и во духот на пријателските односи соработува на многу полиња, меѓу кои и образованието. Оваа реакција пристигнува по информацијата во медиумите дека Турција решила да го раскине договорот со Македонија за признавање на македонските дипломи од сите образовни нивоа, а одлуката била потпишана од претседателот Реџеп Тајип Ердоган. Се демантира дека ова има и каква било поврзаност со организацијата ФЕТО, која турските власти ја посочуваат како директен организатор на ланскиот неуспешен воен удар во земјата.